На денешен ден, 27 март. 1703 година, рускиот цар Петар Велики на утоката на реката Нева во Балтикот основа град кој според него е наречен Санкт Петербург. Градот во 1924 година се преименува во Петроград, а потоа во Ленинград, потоа одново Санкт Петербург. Од 1712 до 1918 година беше престолнина на Русија. 1845 година, роден е Вилхелм Конрад Рентген, германски физичар, професор на неколку универзитети во Германија. Во 1895 година ги откри Икс зраците, електромагнетски бранови, подоцна наречени рентгенски, кои најдоа примена во медицината и за тоа откритие во 1901 година ја доби Нобеловата награда за физика. Умре на 10 февруари 1923 година. 1867 година, роден е Фредерик Хенри Ројс, англиски инженер кој заедно со Чарлс Ролс во 1906 година ја основаа компанијата за производство на автомобили Ројс Ројс. Компанијата Ројс Ројс произведува и авионски мотори. 1898 година, родена е Џозефина Меј Свансон, позната како Глорија Свансон, една од најголемите филмски легенди на Холивуд. Играше во 62 филма. Најголема слава постигна со улогата на Норма Дезмонд, пропаднатата артистка во филмот Булеварот на самракот на Вили Вајдлер, снимен во 1950 година. 1968 година, при еден пробен лет со авион загина Јури Гагарин, првиот човек кој полета со космички брод во Вселената, херој на Советскиот сојуз. На 12 април 1961 година со космичкиот брод Восток ја обиколи Земјата за 108 минути, летајќи на височина помеѓу 181 и 327 километри. По поминатите 41.000 километри, успешно се спушти на Земјата. Роден е на 9 март 1934 година. 1992 година, Република Македонија ја презеде контролата над целата своја територија со своја војска. За ова е потпишан договор во Скопје од страна на претседателот на Република Македонија Киро Глигоров и генералот на ЈНА Никола Узелац. Со тој чин, всушност, од Република Македонија си замина и последниот војник на ЈНА. 1998 година умре германскиот произведувач на автомобили Фердинанд Порше, основач на фабриката за спортски возила Порше. Во времето на Адолф Хитлер беше еден од конструкторите на бубата Фолксваген, автомобил произведен за масовна употреба. 2000 година, Владимир Путин победи на претседателските избори во Русија.